Бугарскиот политички врв по завршувањето на изборите во Македонија и настават дека шансите за олабавување на условите за продолжување на европскиот пат на Македонија и можни нови договори меѓу Скопје и Софија се сведени на минимум, повеќе одстапки од нивна страна нема да има. Председателот Румен Радев вели дека отсекогаш ја поддржувал европската интеграција на Македонија, но со внесување на бугарите во устав. Аз мисля, че е крайно време. Јас мислам дека е крајно време и тоа ќе се покаже наскоро дали новата председателка и партијата која победи и дали Македонија сака да се движи кон Европа. Сум ја поддржувал нивната интеграција, но со почитување на принципите за добрососедство, критериумите за членство, што би значело промена на уставот и почитување на правата на македонските бугари. И бугарскиот премиер Димитар Главчев е согласен со нивниот председател. Тој вели дека ќе се почека и види каква влада ќе биде формирана во Македонија, која ќе го дефинира патот кон ЕУ интеграциите. Да почекаме да видиме каква влада ќе се формира. Се надевам дека ќе ја продолжат својата европска перспектива. На нашите пријатели од Република Македонија им е јасно дека доколку не ги исполнат условите за членство во Европската унија, нема да функционира. Од утре Бугарија повторно е во кампања за 6-ти избори во рокот 3 години. По изборите во април минатата година, Бугарија имаше заедничка ротирачка влада. Тие се договорија за 18-месечна влада со ротација на премиерите прво Николај Денков од ЦЦББ, а по 9 месеци Марија Габриел од ГЕРБ. Сепак, Габриел не успеа да формира влада, па на 27 март и Денков ја отфрли поканата на Радев да се обиде да состави влада.